Во Штип се одржа редовното годишно собрание на Боречката федерација на Македонија, а на истото присуство зедоа сите клубови. На годишното собрание беа присутни сите клубови, односно 21 клуб, во позитивна атмосфера со точки од активности за изминатата година, но и за 2024 година, а акцент беше ставена на точката за делот за Балканското првенство во Македонија, на кое учество ќе земат 13 држави. Денеска во Штип се одржува редовно годишно собрание на Боречка федерација на Македонија. За сега се дојдени сите клубови кои се во нашата држава, значи имаме 21 клуб, атмосферата за ова собрание има атмосфера, значи очекуваме да мине сѐ во најдобар ред. На собранието ќе има точки кои биле во 2023 година, 2024 активности и највеќе ќе се задржиме на точка која имаме оваа година, Балканско првенство во Македонија, кои ќе учествуваат преку 13 држави и ќе имаме преку 1000 учесници. Целиот тим на Боречка федерација е задоволен од работата на оваа година. Сите членови се задоволни и очекувам дека и понатаму дека оваа хармонија на добар успех дека ќе продолжи во оваа федерација. Како што кажа и самиот претседател на Боречката федерација, Дејан Богданов, за телевизија М-нет, целиот тим е задоволен од работата, сите членови се задоволни и очекува хармонијата на добар успех да продолжи во Боречката федерација.